Жители на населбата Рача од Охрид жала дека диви свиньи секојдневно им ги уништуваат посевите со пченка. Дневно уништуваат во просек и по околу 300 метри. Се жалеле до надлежните, но никој не им излегол во пресред досега. Велат животните се симнуваат од Националниот парк Галичица. Многу големи штети. Намножени се диви свиньи на потегот од Орце Николов до главниот пат кај комунално, и меѓу двата пата, од патекава до главниот пат. И снимки имате и на главниот пат, ево сега сме моментално на патекава. Се обративне и преку местна заедница и сите се ненадлежни. Земјоделие е ненадлежно. Директорот во Национален парк ненадлежен. Општина Охрид ненадлежна. Значи, после ова изијање, јас не планирам година да садам пченка. Значи, да се нервирам, не планирам. Имам 2000 квадрати пченица и изедена комплет. Пченка имам шекерац околу 2-3000 квадрати, само шекерац изеден. Што се изгледа, но сега мене штета ми е негде меѓу 2-3000 евра, моментално, до сега. Пошто садам малку појќе, имам 2 хектари садено, кај мене ќе видит да не садам појќе. Апелираат на институциите да им помогнат, бидејќи загрозена им е основната екзистенција. До институциите би апелирал малу да оживнет сиромаштијава, малу да му дае некоја волја за живот, а не и тоа што имет волја му е кратет. Посебно националниот парк овде, кај што нас не заведува, од сите страни паркот е најнационален кај. Не е Блатово до езеро национален парк. И заштита немаме никаква. Никој не е надлежен. Е сега, не знам кој е надлежен. Дали некој премиер од соседниве држави може да е надлежен? Кај нас изгледа нема ништо од институциве, ни премиер, ни председател. И сега луѓето што се занимаваат со земјоделие, ги тера да не се занимаваат, а секој ден гледаме по пазарите, вика дека цените биле високи. Високи се цените зашто не работат повеќе земјоделие. Освен пченка, свиньите им ги уништуваат и лозовите насади. Покрај тоа постои страв кај нив да не бидат и нападнати.